Здраво и добре дојдовте назад за втората сезона на Томас Перформанс Подкаст. Како што гледате, некои работи се различни, а како најава за оваа наредна сезона, одговарање на најчестите прашања што ги добивав изминатиов период. А што уствари е ова? Што е подкаст? Подкаст не е ништо многу ново, освен што е само различен формат на видео и аудио материјал, достапен бесплатно на јавните социјални платформи како YouTube, како Spotify. Кај беше до сега, што те немаше толку долго време? Ова некој многу сум му фалел, изгледа. Најмногу бев посветен за ова што го гледате. Еден вид на апгрейд на подкастот, што е Maxstream Productions. Maxstream Productions, нова компанија продукциска, која што специјализира во снимање, подготовки, објавување и сѐ во врска со подкасти. Голема благодарност до нив за тоа што ова е нивна заслуга. Најчестото прашувано прашање е што е перформанс. Една конкретна и јасна дефиниција за тоа што е перформанс не постои. Јас лично, низ изминатите разговори со разните гости, си дојдов до некој си мое разбирање за тоа што е перформанс. Перформанс за мене е процесот на наоѓање, соочување и надминување на сопствените граници, на телото, на умот и на духот. Во наредните епизоди, во разговорите со сите гости во иднина, јас ќе се потрудам што подлабоко да навлезам во оваа тема и да дознаеме и да откриваме уште повеќе за што е тоа перформанс. Така што тоа е тоа отприлика. Што е финтата со лајк и сабскрајб? Како што реков, главна особина на подкаст е што е од јавен и бесплатен карактер. Така што кога вие, гледачите, ќе сакате да ме поддржите, кликате сабскрајб. И толку.